Пинг-понгарски клуб шампион на ЕФА годинава по юбилейни петти пат го организира меѓународниот мемориален турнир во чест и спомен на некогашниот пинг-понгарски ас Борче Кикиритков. Традиционално на овој мемориал настапуваат најдобрите поединци од сите возрастни категории, од Македонија и од повеќето соседни земји, што зборува за висината на неговиот респект и рейтинг. Самиот турнир, носејќи го името на големиот играч и тренер Борче Кикиритков, беше убав повод и за Федерацијата, пинг-понг Федерацијата на Република Македонија да застане позади турнирот и да даде поддршка на овој турнир во форма на организација и логистичка поддршка. Тоа лично и како мене за председател беше огромен мотив да го направиме турнирот да биде на ниво и да бидам искрен, многу сум задоволен бидејќи за прв пат во Македонија ја користиме опремата која што ја добивме како донација од Стак Индија, реномирана фирма, и идејата ни беше и мотивот, поводот беше многу добар за да за прв пат ја ставиме ова опрема во функција. Како што може да се види денеска, имаме многу добра инфраструктура, покажуваме инфраструктура и покажуваме капацитет за да може и клубовите и федерацијата да организира турнир на доста високо ниво. Многу ми е мило што денеска и кадети, и кадетки, юниори и юниорки ќе имаат убави услови за игра. Ќе се надеваме и овој турнир да остане како традиционален и федерацијата да го поддржува овој како турнир во иднина и за да може се поголем број на играчи. Тоа и како федерација ни е еден од првите мотиви, ако во минатите години да кажам, не би рекол стагнација, но сепак нивото на млади играчи сепак беше во некое опаѓачко ниво или во некое линеарно ниво, наша тенденција ќе биде за во следните години да го покачиме овој број и секоја нова година да имаме, да не кажем, дуплирани или триплирани бројки на пионери. Ако во тоа успееме, тоа ќе биде уште поголем мотив и овој турнир да биде уште подобар и подобро организиран. Федерацијата воспостави одлични контакти и има одлична соработка со сите македонски клубови и со несмален ангажман во иднина таа ќе биде покровител на сите турнири со цел уште поголема популаризација и афирмација на пинг-понгарскиот спорт, особено кај помладата популација. На турнирот веќе традиционално настапува и кадетскиот првак на Србија, кој доаѓа од Врање. Веќе четврта година сам овде и свиѓа ми се организација. Веќе четврта година поред настапувам овде во Штип и ми се допаѓа организацијата на турнирот. На два пати го освоив првото место, еднаш бев втор и сега се надевам да освојам некоја медалја. Инаку Петар Филиповиќ е првак на Србија за помлади кадети и член на кадетската репрезентација на Србија. Атмосферата во салата на основното училиште Тоша Арсов особено ќе се вжести во текот на утрешниот ден, кога ќе се одвиваат пинг-понгарските дуели во сениорска и во апсолутна категорија. Воедно и го најавувам утрешниот ден во кој ќе учествуваат играчи во апсолутна сениорска категорија и категорија ветерани, каде доста квалитетни играчи ќе го покажат своето знаење во пинг-понгот, најдобрата елита во Македонија и Бугарија и Србија. Има доста добри награди, парични награди, благодарение и на спонзорите. Градот Штип го потврдува приматот како најпинг-понгарски град во Македонија и организацијата на овој мемориален турнир зборува за една традиција која прераства во афирмација не само во рамките на нашата земја, туку и пошироко на балканските простори.